Невработените лица од регионот на Гостивар покажуваат голем интерес за користење на активните мерки за вработување, особено за грантовите што се доделуваат за отворање на сопствен бизнис. За неполна недела од објавување на огласот во Центарот за вработување во Гостивар се пријавиле 140 граѓани кои сакаат да користат неповратни средства за да разработат своја фирма. Интересот е многу голем. Еве, веќе пети ден ше отворен огласот, над 140 кандидати више аплицирале. Према бројот на невработени лица, Гостивар паѓат негде 6,80%, значи негде 80 до 85 кандидати може да користат оваа мерка. Амзаи објаснува кој може да аплицира за грант од државата, кои се условите и за колкави суми конкретно станува збор. Значи, сите лица кои се евидентирани во Агенцијава за вработување имају право да аплицират, за да може да добијат тој грант, за да може да регистрират фирма и за да почнат со свој бизнис. Значи, секој невработено лице што ќе добие со правото да користит кредитот, добиват 5000 евра неповратни средства во опрема или репроматеријали. Може да се здружат и двајца кандидати кои се со иста дејност, кои мислат да отворат едно исто работилница, може да се здружат да отворат еден доел за да користат 10.000 евра неповратни средства. Сите оние кои ќе добијат ваков тип на помош имаат обврска да ја задржат фирмата активна најмалку две години. Во спротивно ќе мора да вратат од 60 до 80% од парите. Меѓу пријавените досега има за најразлични дејности. Па скоро сите бизниси, почнувајќи од доктори, стоматолози, правници, разни профили за најчиски, фризери, производство врати, продај, разни профили. Значи, од сите профили ги имаме во Гостивар. Минатата година во гостиварскиот регион грантови за сопствен бизнис добиле 105 лица.